Семейството Србиновски буквално го има освоено министерството. Таткото Илија, заедно со синот и снаата, се вработени во оваа институција, а сопругата Слободанка, која е собственик на фирмата Иза Десил, добива 45 хектари државна земјоделска земја под концесија. Случајот на Илија Србиновски е класичен пример на злоупотреба на државните институции во партиски цели. Ете како Никола Груевски ги наградува своите први јуришници. Преку вработувања, високи субвенции и доделување на огромна државна земјоделска земја под концесија, за да може преку нив да ги оценува земјоделците.